24. мај, ден на Свети Кирил и Методи, основоположници на словенската писменост. Најпрво ние создале глаголицата, која се состојала од 38 букви, потоа кирилицата. Благодарение на нив прогледнавме и слушнавме каква актуелната состојба со македонскиот јазик и писменост, погледнати самите. Што празник е денес? Свети Кирил и Методи. Али добро, вред, не, оке. Не, оке. Што празник е денес? Свети Кирил и Методи. Така? Колку букви има азбукат? 31. 31? Да, може да прекинеме со прашањето. Уште неколку само. Кажете ми што е подмет? Подмет е именка. Например, Марија е подмет или Клупа е подмет. Така, а прирок? Прирок е глагол, например, зборува. Добро. Колку често купувате книги? Па во месецот купувам по 2-3. Вашата последна прочитана? Мојата последна прочитана, ова нова, само не ми текнала како се викаше, шо излезе. Од Алисон Ричман, ич не ми текнала насловот. Неколку книги беа шо ги читав во стовини. Денеска е 24. ден на просветните работници. Свети Кирил и Методи. Така. Дали читате книги? Да, читам. Која е вашата последна книги? Така, браво. Па последна книга ми беше трилер, читав еден. Последна книга. Предпоследна ми беше читав Гол човек од господинот Инжан Базов. Да. Имаше некои други така дели ми што не читава, ама не е исели. Иначе читам, ага, меѓутоа последно време се очи да сум така слаб. Како оди продажбата со книги, кога сме веќе кај книгите? Па еве тука му помагам на мојот другар од Илија. Од време на време слава, луѓето не читаат. Инаку продава книги во Охрид, на плажа. Јас лично сум тој Ратко. Ќе ги продава книгите и што не сакаат многу млади девојчија, момчија, тие купуваат највише, тие читаат. Помладите читаат? Помладите, да. Држите настава? Да. И денес на овој ден? Да, ама не настава часови, туку сам... Поради која причина нема часови ден? Епа, не знам. Денес е? Кој е создал азбуката? Кирил. Мислам, Кирил и глаголицата. Што празник сме денеска? О, Свети Кирил и Методи. Така? Да. Колку букви има азбуката? 31. Што е подмет? Подмет... тој што го врши действото. Прирок? Прирок е действото што се врши. Последна прочитана книга? Последна прочитана книга. Која ми беше последна прочитана книга? Игрите на гладните. Не, Кандид. Кандид. Учите? Учите, студирате? Завршивте. Не знаете што празнувавте на овој ден? Свети Кирил и Методи. Колку букви има азбуката? 31. Која е вашата последна прочитана книга? Моментално немам коментар за тоа. Немаме време моментално за книги. Немате време за книги? Сега убија момент. Така. Што е подмет во реченицата? Име. А прирок? Глагол. Свети Кирил и Методи. Колку букви има азбуката? 31. Што е подмет? Сега име. Прирок? Глагол. Читаш книги? Тоа бе во школа, да. А сега? Поредко. Поредко. А последната книга која ви е изчита? Порака во шиш. Да. Покрај вторник? Среда. Не, покрај вторник? Кирил Методи. 24. мај? Да, голем празник за Македонија. Така, зошто е голем? Бидејќи тие се просветители. Колку букви има азбуката? 31. Што е подмет? Главен дел од реченицата. Ефтино. Се пишува со В или со Ф? Со Ф. Со Ф. Со Ф. Не се допаѓаат, нема никој да одговара, ни ја, ни вие. Ајде, прашајте. Кој празник е денес? Денес е празник на нашите
ова просветители Свети Кирил и Методи. Тише, неки ти ги земам забите. Колко букви има азбуката? 31. А, Б, В, Г, Д, Ж, З, З, Е, И, Е, К, Л, Л, М, Н, Н, О, П, Р, С, Т, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Дж, Ш, как се викаш? Што е подмет во реченицата? Подмет е збор кој што се подметнува. За ова, како се вика, за глагол знам, ама за подмет сум заборел, ете виш, години. А прирок? Ајде, се имало и прирок. Е, са ствар. Идеме понатаму. Дали читате книги? Тише, неки ти ги земам забите. Читам книги, што ги пишува оваа будала. Сними, сними го молите. Е, тоа е една од тие, што ги имам овдека, нема смисла, што неќе се пе. Ела вамо, бе. А, инаку читам, не читам книги, ама читам штампа, дневна штампа, неделна, месечна и така. Дали мислите дека денеска македонската младата генерација чита доволно? Не чита, не. Не мислам дека чита за тоа што... Прва причина за тоа што не читаат се компјутерите, а втора причина е тоа што... Па шо за некој паѓа интереса? Во тешки времења нема, не се чита така лесно. Ова се економско тешки времења и не верувам дека некој има толку многу време и апетит на душата за да може да седне да чита. А ваму нема контури да облече. Замислете го тоа. А читавте на времето поезија и проза освојувавте така, девојки? Не. Не? Не. Ни со проза, ни со поезија. Освојував девојки исклучиво со банкноти од по 100 марки. Видовте и самите како ни одговорија граѓаните. Во нас останува прашањето, дали сме достојни да го славиме овој празник. Денеска, додека некој празнува, ние празнуваме работу. Се враќаме во студио.